Нова снежна покривка над стариот снег кој е закотвен во Битола веќе месеци половина. Повторно снежни и лизгави улици, заглавени возила, закочен сообраќај. Во населбата Бајр, особено во погорните делови, може да се види само по едно возило две, ретко кој ризикува да вози. Жителите пешки слегуваат и се качуваат, за автомобил не размислуваат зашто два автомобила тешко можат да се разминат. Овде кај нас никако. Ни дошол ни поминал некој. Е, се бориме со пешки ојбе. Ни такса, ни кола да излези. Односмерна е направена улицата. Чиста, чистата. Слична е и состојбата во Јенимале. Само по големите, потесно не се чисти обште. Тешко нас, лодиш и да не паднеш. Само такси. Такси, викни да с такси, реши, не може да ништо. Па има нешто, чистено нешто, не. Ама добро, важно, екипата, ова фирмата, што е заинтересирана е. Свака му част. А вие вака со джип не ви е полесно? Па до душа не е полесно. Ама овие што се екипава место сол, шеќер да не мутирува. Ги чистат улиците од време на време. Само пак има пропусти. Многу коли има паркиран, па не може да врват овие со машините да ја чистат и тоа е. Од Нискоградба велат дека од почетокот на врнежите, вчера во 16 часот, се интервенираше со сол и ризла, а кога се виде дека не делува, се почна со ножеви и плугови да се чисти снегот. Најнапред се чистеа улиците од прв приоритет, а постепено и улиците од втор приоритет. Исчистени биле и пристапите и до сите населени места околу Битола. Велат дека во Битола нема непроодно место. Еве за Јенимале конкретно тоа што го зборувам, значи коловозот. Има една коловозна трака која што може да исчистиме и целиот снег тука и лево и десно се враќа повторно на коловозот и не се прави проблем. Бајрот, значи за Бајрот имаме специјално возило што цело време на Бајрот оди, меѓутоа најнаш целиот не може да се исчисти и при интензивни врнежи кога кај ќе поминиш после една минута повторно 2 см зад тебе има снег, значи задолжително, значи и со нож и со сол интервенираме така да и понатаму ќе интервенираме. Меѓутоа ова година е карактеристично тоа што падна минус 15 температура месец ден. Така да снегот не ни беше проблем, снегот мразот не беше проблем. Знаете, солта не делува на минус, после минус 8 не делува. Од почетокот на врнежите минатата година се фрлени 500 тони сол и 260 метри кубни ризла, а во тек е јавна набавка на дополнителни абразивни средства. И понатаму ќе продолжиме со интервенции со оглед на тоа дека и во февруар не очекува исто вакво време, значи како што имавме сега. Заклучно, односно почетокот почна 21 декември со врнежи и од 21 декември веќе е месец и пол секојдневно интервенираме. Но иако машините чистат, многу често граѓаните го фрлаат снегот на коловозот. Од Нискоградба ги замолуваат граѓаните да не го прават тоа, зашто им ја отежнува работата. Апелираат и до оние граѓани од зградите кои имаат проблем со паркинзите да се обратат кај нив за да можат заедно да го исчистат мразот. Но најголем проблем оваа сезона им беше чистењето на јавните паркинзи. Постоечките паркинзи да ги спасовиме за паркирање со тоа што ги болиме граѓаните доколку е можно да не ги паркираат и остат навечер возилото, посебно навечер, денски нормално функционира градот. И таа навечер да ги трнат возилото и на соодветно место да ги паркираат како можат нашите машини да поминат и сите паркинзи да ги исчистат. Едно возило паркирано, пред него, зад него, околу 30-40 метра, немаш да се исчисти паркинг, дополнително представува проблем за паркирање на другите возила. Она што го забележавме е што за прв пат за време на снежни врнежи сообраќајот во градот беше намален во голема мера. И тоа не само во повисоките делови, туку и по големите сообраќајници. Како и секогаш, на снегот најмногу му се радуваат децата кои денес беа најбројни по улиците. И додека по старите едва и се движат по лизгавите патеки, за оние кои спортуваат, зимата и снегот не представуваат пречка.